Псалм 117 според православниот превод, а Псалм 118 според останатите преводи. Славете го Господа, зашто тој е добар, зашто милоста негова е вечна. Нека каже сега домот Израилев дека е тој добар, дека милоста негова е вечна. Нека рече сега домот Аронов дека е тој добар, дека милоста негова е вечна. Нека кажат сега сите кои се бојат од Господ дека тој добар, дека милоста негова е вечна. Кога бев на мака, го повикав Господа и тој ме услиши и на ширина ме изведе. Господ е мој помошник, нема да се плашам, што може да ми направи човек? Господ ми е помошник, и јас победоносно ќе гледам на непријателите мои. Подобро е да се надевам во Господ, отколку да се надевам во човек. Подобро е да се надеваш во Господ, отколку да се надеваш во кнезови. Сите народи ме опколија, но со името Господово јас ги разбив. Ме опседнаа, ме опколија, но со името Господово јас ги победив. Ме опкружија како пчели околу сотка, па се запалија како оган во трњe. Со името Господово јас им се спротиставив. Ме турнаа силно за да паднам, но Господ ми помогна. Господ е крепост моја и сила, тој стана мое спасение. Глас на радост и на спасение се слуша во домовите на праведните. Десницата на Господ дава сила. Десницата Господова ме возвишува, десницата Господова дава сила. Нема да умрам, но ќе живеам и ќе ги разгласувам делата Господови. Господ строго ме казни, но на смрт не ме предаде. Отворете ми ја вратата на правдата, ќе влезам во неа, ќе го прославувам Господ. Ете, тоа е вратата Господова, праведните влегуваат низ неа. Ќе те славам, зашто ме услиши, стана спасение мое. Каменот што го отфрлија ѕидарите стана камен темелник. Тој е од Господ и прекрасно е во очите наши. Ова е денот што го создаде Господ, за да се зарадуваме и да се развеселиме во него. О Господи, спаси, о Господи, побрзај. Нека е благословен оној кој оди во името на Господ. Ви благословуваме од домот Господов. Бог е Господ и тој не осветлува. Образувајте празнична придружба до роговите на жртвеникот. Бог мој си ти и тебе ќе те славам. Бог мој си ти и тебе ќе те превознесувам. Славете го Господа, зашто тој е добар, зашто милоста му е вечна.